Денес сме во Струмица, најземјоделскиот регион во Република Македонија. Да подсетиме дека оваа година е една од најкатастрофалните години за земјоделците и за земјоделието. Земјоделците се соочуваат со катаклизма во секоја област во овие 15 месеци откако Социјалдемократскиот сојуз е на власт. Откуп речиси во ниту една гранка од земјоделието нема, а и таму кај што има е по цени пониски од реалните трошоци на производителите, односно производителите одат во загуба. Впрочем, за тоа најдобро може да посведочи вредниот народ тука во Струмица кој што се занимава со земјоделие. Пропадната година е за производителите на домати, на бостан, на зделка, краставица. Трудот на земјоделците не беше воопшто вреднуван, производите скапуваа по нивите или се фрлани по јубриштата. Сликите од скапани домати, бостан, зелка, но и сливи кои што ги истураа производителите, праски низ целата држава станаа секојдневие се поради отсуството на политики на оваа власт поврзани со земјоделието. Сега сме во пресред на откупот на пиперката за ајвар. Очекуваме дека министерот Николовски конечно ќе ги напушти кабинетите и канцелариите и ќе излезе помеѓу земјоделците, барем откупот да помине со што е можно помалку проблеми од минатите откупи. Подсетуваме дека Струмичкиот регион пред известно време беше зафатен со огромна непогода, а обештетувањето на земјоделците не е се уште направено исто како што има проблеми и со исплатата на субвенциите. Сето тоа говори дека оваа влада нема никакво чувство за потребите на земјоделците, за нивниот труд и за нивната мака која што ја вложуваат за да ги одгледаат производите. Од земјоделието тука во Струмица и во цела Македонија живеат десетици илјади семејства. Тие гледаат дека оваа година се оставени сами на себе и не можат да се потпрат на Министерството за земјоделие, кое поради својата неодговорност и неспособност предизвикува повеќе штети отколку што им нуди им дава решенија на производителите на земјоделски култури. ВМРО ДПМН ќе продолжи понатаму да биде помеѓу народот, помеѓу земјоделците и да нуди излез за состојбите во кои што ги втурка оваа влада на само земјоделците. Тоа е гранка која е особено важна и која не трпи аматеризам од власта, бидејќи една пропадната сезона за земјоделецот се рефлектира во нивните наредни три сезони. Благодарам.